проблемот за кој што сакам да зборувам се однесува на едукација и воспитување на децата, на новите генерации. Всушност, не грижата за децата покажува едно немање на иднина на нашата држава. Кога мислам за едукација, кога зборувам за едукација, мислам на повеќе сегменти. Не само на образовните програми и на лектирите, кои што знаеме дека исто така не се соодветни за возраста на децата, тежината на материјалот, начинот на кој што се работи во училиштата, дека немаат доволна едукација преку игра и така натаму. Дека списокот на лектири се уште не е она што навистина би требало да биде. Но повеќе мислам не толку на тој сегмент наставно образовен, туку на еден сегмент на немање на стратегија да се инвестира во едукација на децата преку забава. Секаде во развиените земји, особено да речеме во скандинавските земји, државата одвојува огромни средства за развој на ТВ програми за деца. Се финансираат многу повеќе публикации за деца, анимирани програми, радио програми, емисии во живо, интернет ресурси за деца. И сето тоа е поддржано од државата. Кај нас токму тие сегменти се на најниското ниво. Не постои стратегија ниту за нивно финансирање, ниту за начинот на нивно креирање, да тие бидат примерени за возраста на децата, да бидат доволно атрактивни за денешните деца, да бидат доволно забавни, доволно интерактивни, да има нешто што би можело да ги привлече и да ги задржи, а воедно да им ја пренесе онаа порака за вистинските вредности која што сакаме секогаш да ја пренесеме при едукација. Затоа мислам дека токму овој проблем е нешто што мора многу итно да го решиме, да воспоставиме сериозна стратегија за враќање на детската програма, пред се во националната телевизија, потоа и да се финансираат и други детски програми на конкурсите, на филмскиот фонд, на конкурсите за издаваштво на Министерството за култура да има поголем фокус на литературата за деца и илустрацијата, да се прави разлика дека секоја книга за деца, особено на деца до 7-8 годишна возраст, треба да биде добро илустрирана, да изгледа добро, да биде квалитетно испечатена, да се направат онлайн ресурси кои што би биле достапни за децата, едукативни. И ако се почне од таму, потоа ќе се оди на сите оние други програми кои што недостасуваат.